Штипке постави камери на голем број локации во градот со цел да се зголеми безбедноста. Големиот број сообраќајни прекршоци ќе бидат регистрирани, а ќе бидат идентификувани и хулиганствата врз урбаната опрема која за Штипе веќе голем проблем. Размислуваме за проект Safe City, за поставување на камери на сите спортски терени, на сите фреквентни локации и раскрсници, за да можеме да ги лоцираме овие девијантни појави кои што во континуитет ни се случуваат. Дали ќе успееме за сите заеднички да ја намалиме оваа тенденција, ќе зависи нормално од нас, од едукацијата на најмладите генерации, од родителите, од институциите и од тоа во каква иднина сакаме да живееме. Во насока на големите издатоци од несовесните граѓани на Штип, Штипјанец промовираше интересен предлог. Имаме предлог за кршење на клуб и инвентар таму и ред други работи. Сега не знам кој ги поставува, дава ли САР или Штипа, не е бедно. Него предлогот е од 1 октомври да се стане од белешките за вода графа од СААП или Бобовер по 50 динара. За тие скршени работи после да се оправат. Точни податоци за тоа колку оваа година Обштината и двете јавни предпријатија издвоја за санирање на штетите од хулиганите нема, но во предходните години во просек тие изнесуваа по најмалку 50 000 евра.